Околу половина на листата од 2265 активни баратели на работа во Штипската агенција за вработување се жени, велат последните податоци. Најголем интерес истите пројавиле за мерките за самовработување, што иницирало продолжување, односно утврдување на нови рокови за нивна реализација. Најмногу интерес има за, така да кажам, бизнисите од помалове, што значи лицата се најмногу заинтересирани за угостителство, понатаму се заинтересирани за сметководство, отварање на сметководствени бироа, за адвокатски канцеларии, за понатаму има за отварање на некои производни капацитети за текстилни производи, фризерски студија, козметички студија. Интересот на невработените штипјанки за обуките за нивна преквалификација за разлика од минатата година значително пораснал. Процентот на жените кои се учеснички во одредени активни програми и мерки во споредба со претходната година, кога овој процент достигаше едвај 20%, ова година белеше значителен пораст. Така да можам да кажам дека за одредени мерки, како што се самовработување, понатаму обука за побарување занимања, практиканство, над 50% од вкупниот број на лица што поднеле пријави за учество во овие мерки се жени. Голем интерес предизвикала и мерката за субвенционирање на плати. Од пријавените 30 компании за можност за отворање на нови 35 работни места, прифатени за сега се апликациите на 15 за 18 нови работни места. Така да, сега можам да го да искористам оваа прилика и да кажам дека повторно е објавен, односно продолжен јавниот оглас за субвенционирање на платите. Преку оваа мерка се овозможува финансиска подршка во износ од 19.000 денари за период од 3, 6 или 12 месеци, од кои 18.000 се наменети за бруто плата, односно за субвенционираат платите, а 1.000 денари се наменети за работодавачите за да ги покријат самите трошоци за прилагодување на вработените лица во производниот процес. Текстилот како заштитен стопански бренд на Штип не е во врвот на интерес кај граѓаните за нивно обезбедување на екзистенција. Евидентно е дека желбата да се реши едно од најважните животни прашања се фокусира на IT и информатичките обуки, но и останатите професионални ориентации, што во моментов интерес за вакви обучени кадри пројавуваат и неколку европски земји.